Блокада му се заканува на Државниот завод за ревизија. Мандатот на Државниот ревизор истече во декември 2017-та. Од тогаш што институцијата што се смета за чувар на јавните пари раководи заменикот Насер Адеми, а на 4 октомври истекува и неговиот мандат. Доколку Собранието не избере нов ревизор, нема кој да ги подпишува ревизорските извештаи, годишните програми за работа, ниту пак платите за вработените. Речиси 2 години Собранието не може да ја заврши постапката за избор. На конкурсот, објавен уште на 26 декември 2017-та, се пријавија 12 кандидати. Изборот на еден од нив во Собраниската комисија за избори и именувања никако да заврши, иако е почнат минатото лето. И денешното продолжение на седницата беше одложено. Председателот на комисијата Илија Димовски им даде уште 2 дена на координаторите на пратеничките групи за да усогласат прифатливо решение. Мојот апел беше до тројцата координатори да се слушнат сношта и да се слушнат утринава, да најдат начин бар за оваа точка за која што имаме алармантна брзина и потреба да реагираме Државниот завод за ревизија, да се најде некое решение кое што ќе добие согласност и во комисија и во пленарна седница утринава. Не сум добил информација дека има било каква усогласеност или разбирање или договор, барем по таа точка. Имаме десетици точки на дневен ред. Втората причина за одложувањето на денешната седница беше барањето на независната пратеничка група на ВМРО-ДПМН за нивно вклучување во распределбата на местата во собраниските тела. Да седнете и да се договорите за правилна прераспределба на местата согласно член 108 од Деловникот за работа на Собранието, за да и ние како членови на независната пратеничка група го знаеме своето место, своите права и обврски и во оваа комисија, меѓутоа и во другите работни тела. Утврдувањето предлог за прв човек во Државниот завод за ревизија е најитното прашање што комисијата ќе се обиде да го реши на седница в петок, пошто изборот се врши на пленарна седница. Задутре ќе се бараат кадровски решенија уште за десетина други институции кои со месеци ги чекаат одлуките на пратениците. Меѓу нив, Агенцијата за медиуми, Советот на МРТВ, Дирекцијата за лични податоци, Второстепената комисија за управна постапка, Агенцијата за информација од јавен карактер и други.